Водачи на салонот на автомобилите во Париз имаше третман на домашна марка, а и посетителите така ја доживуваа. Оправдано, бидејќи незиниот настап покажа дека овој производител чии возила имаат имидж на ефтини, се свртува во вистинската насока за иднината. Најпрво со новиот визуелен идентитет кој им дава посериозен изглед, а потоа и со првиот хибриден погонски склоп на гамата. Спакуване во каросеријата на хит моделот Джогер, а вкупната моќност која се испраќа на тркалата достигнува 140 коњи. Комерцијалното лансирање ќе биде во првата половина на идната година по засега непозната цена. Друштвото на штандот му правеа рестилизираниот дастер и електричниот концепт манифесто, кој со својот импресивен дизајн ги најавува идните технички ориентации на марката. Замислен е и изведен како есенцијално возило со робусен дизајн и еколошки погон со кој се продлабочува врската во со природата. Не е планирано да стигне до производство, но дел од иновациите во него ќе се најдат во серијските модели на Дачија во годините што следат.